Ај, ја ти помеките. Испаѓам, да знаете. Добро, таму ти се девојки и дечиња. Добро, добро, ете во влог. Кај што денес јас ќе одам до пекара. Само да се симнам паскали. Да се симнам паскали, па ќе правим муабет. Извинете што не ме гледате, тоа пошто нема светлина, нема свет, нема светло. Скоро сме пред влез, пред излез, тоест. Е, сега да искочим надвор. Леле, брат. Абе, ја очекував време да биде убаво, ама магла, магла на секаде. Тоа е чудо нешто. Ајде, и времето се расипа. Значи, увек е пред Нова година, времето на мене ми се расипува. Тоа е сигурно. Иначе, јас тука имам пари. И ми падна парите, нема веза. Во варата имам пари. Е, сега, ја знаете на пекарата што имам дека? Што купам нон-стоп неа за доручек? Е, па не знам што ми стана. И увек мора автобус да мине, јас кога снимам. Нема веза. Леле, коса, брат, ми е урна без, треба и да се шишам. А вчера се бричев. Така да, ако се чудите што е ова пози мене, да знаете, магла има. Така да, тука имаме една добра пекара. Таму прават многу добри кифлички. И така, денеска сум на онлайн од втора час, од втора час. Така да, уште да купам доручек, да го ставам видеото, па ќе ми дојде време за на онлайн. Така да, колку сум јас паметен и редно е да ставам маска, пред некој да ми изгори, така да, топ. Ај, баш ка ладно е. За ладно, многу е ладно сега, без еланци. Така да, јас можам комотно да си поминам, што ми е зелено. Ете, зелено е, зелено е. Јас си поминувам прописно, значи не кршам закон. Само од оваа лента некој ако дојде, ако ме затене, тогаш ќе биде зезнато. Да, иначе, ако не знаете, и врне малце. Така да не се знае дали е дожд, дали е снег, не можеме да знаеме тера. Само знам дека многу е ладно, а јас сум само под уксер. Така да, ако се вратам како снешко дома, да не се секирате. Иначе, ете пекарата, на таа пекара ќе идеме и таму ќе купиме јадење. Да. И увек мора нешто да мине јас кога снимам, бе. Значи, не може ченто да ти биде мирно насело. Значи, ченто ти е, брат, криминалистика, реално. И многу ветер дува и не ме слушате очигледно. Али ги дам сѐ од себе за да биде влогот бомбон. Еве пекарата. Сега ќе се нарачам мекици. Добро утро. Пријател. Две мекици. Колку треба? 30. Еве, во ред е? Во ред е? Си го купивме, пази, бе, ќе им падне. Верно сум неписмен. Го купивме нашиот доручек, сега се обадуваме кон стан. Најубаво ќе иде сега јас да дојдам до термо, да се стоплам и да сварам еден чај за мене. Пошто кај корона, кај криза, треба да ти. И увек мора да мине автобус, брат, значи. Сум кажал доста пати. Нејќам да ми поминуваат коли кога снимам видео, ама тоа што е. Те бра, јеби га. Иначе, нејќам многу да се фалам, али готварство си добив четворка. Како сум јас паметен, паметен сум. Тука нешто магија се десило, паднало нешто. Не дека не знаете, ама јас да ве известам. Така да сега ќе чекаме да ни биде зелено, пошто минати пат ќе најдев и јас гадно. Чекам семафор. Ако дојде некаде. Така, топ, а сега ќе поминам натака. Црно ме, брат, изгледа сега јас сум така, така? Или може да не. Океј. Сега коливе што се од оваа страна има, ќе кружат. Па од кога ќе, реков дека ќе кружат коли, реков. Нема да поминам на црвено, ќе си чекам зелено, тоа е сигурно, брат. Бе, брат, и очиве, ужас. Ајде, гас. Реков јас дека од денеска ќе ги почитувам законите. Заеби вчера што поминав на црвено. Каде бе, Алфа, каде бе, пријател? Као си се залето, а пешачки е. Купив мекици и сега да пазам на паноците. Купив мекици, сега, да, купив мекици, после ќе правам салата, што тоа е добро. И времето не се погоди, ама тоа што е, брат. Така да, топ, топ, топчина. Иначе, видете колку old school кола е, old school. А што марка е? Застава. Не сакам ни Лада, Лада вози, да, да. Да, бе, луѓе, нека си остане 2020, значи, 2020 за мене беше next level, пошто во 2020 имав многу големи успеси. И се надевам дека така ќе продолжам со моите успеси. И прем, да, на некои десетина метри има куќа, валјда нема да се стрча по ово. Леле, сум ја забрал ролетната отворена. А сега ќе се качам, ќе ја наместам. Така да, да си го напишеме пинот, кој нема да ви го кажам. Гас. И треба да идеме колку толку дивок, за да не лупне вратата. Идеме сега горе. Значи, јас сум едино дете у зграда што не прави проблеми, тоа е сигурно. Иначе светлата се палат на мојата команда. Така да, надвор е ужас, сега како што можете да видите, се е ужас. А јас баш ќе треба денеска да одговарам по географија. На зелено платно кој го, а? Така да, ако, иначе да ви известам за зимски распуст ќе има секој ден видеа, тоа ви гарантирам. За зимски распуст ќе има секој ден видеа, ама можеби нема да биде толку интересно. Ќе смислам јас нешто, има време. Да се докачам уште еден спрат. И се извинете вака што е темно, ама тоа е пошто зградава има слабо осветлување. А и стара е, брат. Стигнавме на четврти спрат, кај што живеам јас. Дали го знаеме на памет? И го знаеме на памет, колку сме добри од такви работи. Ова е мој стан, еј ова. Да влеземе сега. Затвори врата. Изволте, мекици, земи си. Имаш на танџерот. Се изморив, еј. Да ми се откопча јакната. О, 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 рацете не ги сеќавам. Извадејќи го маската. Се препотив, еј, човек. Па многу, многу, многу идење тоа, како од чента до пекарата има некои 10 минути, така да сега редно е да измием раце. Значи, веќе сум се извишил, висок сум. Ба. Не знам што беше тоа, ама нема везе. Сега ќе го сите го триподот. И валјда нема да падне. Само малце ми смета да му ја душата. Значи се зима сапунче. Само се поназад, така ќе ми падне, не земај. Е, вака веќе може. Не, седи, Мирел. Значи, ова е сапун, течен. Значи, луѓе, да си миете раце и за време, и за невреме на корона. Што јас ги мием сега, хе-хе, кој сум спаметен. Значи, вака на сапунете им се. Уште малце сапун ќе му клавам. А, да, сега пошто мрсни ми се рацете. Глуп човек. Така, ги расапунивме рацете, сега ќе ги миеме. Пошто корона има, кој знае што сум чепкал, па да си ги измием рацете. И вака си миете раце, вака. Се фаќаат дланките, се фаќаат меѓу прстите и вака се прави. И после вака ги триете малку. И после вака, па вака. Сега да ги исплакнам, да. Така, да. Рацете ни се измиени. Да го земам пешкирот. Да си ги избришам рацете. Така да, топ. Рацете ми се суви. И да пазам да не ми падне телефонот у мијалник. Момци, девојки и дечиња, тоа беше тоа за ова видео. А ќе се заплесет ли слабо? Тоа беше тоа за ова видео. Ако се допада, ставате лајк, ставате сабскрајб и за џабе ги палам сите светла. Ставате лајк, ставате сабскрајб, бидејќи ние сме најака фамилија, да. Сега идам да доручкувам, да го ставам видеото, па после се вклучувам на онлайн настава, така е? Така е, бујас. Иначе, видете, ова сум јас. Со телефон снимам. Хај! Мислам дека расипав нешто. Нема везе, чале ќе седи. А, па да, тоа ќе седи, пошто ми климала. Озбилно. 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 Шта се губиш на Макс? Пис. Бррр.